Вечерва во Домот за култура „Марко Цепенков“ во Прилеп, КУД „Мирче Ацев“ од овој град го одржа својот јубилеен концерт по повод 75 години постоење на друштвото. Како куриозитет може да се каже тоа дека КУД „Мирче Ацев“ е за две години постаро дури и од националниот ансамбл „Танец“. Друштвото е формирано во далечната 1947 година, во месец април, на иницијатива на работниците во Прилепскиот тутунски комбинат. Но потоа, во истото друштво, можеле да се придружуваат и да членуваат и луѓе кои што не работат во комбинатот. Денес, тоа е еден од најдобрите промотори на нашиот фолклор низ светот. Презентирање на традиционалните игри и песни буквално на сите континенти во светот. Можеме да се пофалиме дека Културно-уметничкото друштво „Мирче Ацев“ е едно од најстарите во државата. Ретко кое друштво може да се гордее со овој јубилеј. Ние сме едни амбасадори кои што навистина достојно ја презентираме традиционалната носија, традиционалните игри, традиционалните песни. Се надевам дека овој континуитет ќе обстојува, здравје Боже да си дочекаме и 100-годишнина. Инаку, одбележувањето на овој голем јубилеј започна уште вчера во фојето на Центарот за култура, со изложба на фотографии и видеа поврзани со друштвото од неговото основање па се до денес. За овие 75 години, досега во друштвото поминале над 4000 членови. Младите кои сега се дел од ова друштво, велат дека се особено горди што ја презентираат македонската култура и фолклор насекаде низ светот. И почнав од мои 7 години и се појави некоја љубов во мене, да речем, се роди некоја љубов во мене и ме исполнува нештото кога ќе играм и едноставно се опуштам кога ќе играм наора и тоа е тоа. За мене е нешто непроценливо убо. Тоа е ко моја прва љубов што ја имам во животов, кон играорната. И планирам, дури можам и дури ми држа нозете да играм само на концерт. Имаме многу богат фолклор, имаме и деца што игра, имаме и многу добра музика и многу добри носи. И сето тоа е убо, само да имаме луѓе што може да го претставе нештото во Македонија и надвор од Македонија. Нештото е преубо да народот да види што имаме ние, што ни останало од постарите. Значи, нашиот фолклор секаде во светот се смета како многу значаен. Во сите држави до сега каде што сме гостувале, секогаш со гордост сме го претставувале фолклорот, секогаш се восхитувале на нашата носија, на нашата игра, на ритамот на македонскиот фолклор. За овој значаен јубилеј, пред прилепската публика се претставија и гости од Србија. Ние сме повеќе години пријатели со КУД „Мирче Ацев“ од овој град. Тие беа кај нас пред неколку години и ние бевме тука пред 5 години. Еве сега повторно се дружиме и ја чуваме традицијата. Убаво е што се запознаваме со други луѓе, ја чуваме традицијата, се дружиме, многу е убаво. Токму овие културно-уметнички друштва и овие млади луѓе се доказ дека македонската традиција и фолклор се сѐ уште живи и дека и понатаму ќе се пренесуваат од генерација на генерација.